За кого?
Штори, какове? Како пиреја го сакам, па тоа ти е. Не знам, дјеко. Ама не оди баш така таа работа. Е, бога ми оди. До 19-та година. Не ни помислув за мажење. Не го оставим тоа вам. Од 19-та до 21-та мислев за тој Григо. Најдете ми, момче. Кога нападе 21, а ви не немате никого, ви реко, и аз ви се најдам. Петен најдам. Ама, како тоа најдам? Да не е тоа она без друго, како да го речам? Да, да, готово е како тоа сакаш да прашаш. Еве, ако не веруваш, ти прочитам што го нападе. Но ова е тоа одговор на писмото што сте го отворили вие и сте го прочитали. Еве, слушай, ова напред не е за тебе, такова. Јас веќе уснув ти, и тоа не е за тебе. А тој господин Михил. И тоа не е за тебе. Епа тоа што е за мене? Еве ова. Затоа ако на вистина ме сакаш, ти веднаш тргни на пат. Дојди ваму и кога ќе стигнеш, да оценеш во мотелот Европа, но не му излегуваш никаде в град. Мало е местово и веднаш ви падна во очи. Сиди во собата и ја вими си тук писменца дека си стигнал. Тогаш јас ќе излезам пред татко ми и мајка ми отворено. Ако се согласат, ќе те повикам веднаш да ја завршим работата. Ако не се согласат, јас ќе додам кај те во мотелот и ќе пукне брука како што е мало од како светот и вегот. Тогаш веќе ни татко ми и мајка ми ги нема што да прават. Ова понатаму не е за тебе. Еве сега знаеш, разбрали, а на тоа тој ме говори. И постапам точно според паспата што ми ги изложи во писмото. Разбрали сега? Ле-ле-ле-ле, ќерко, црна ќерко, што сум доживеала, мори? Му ветуваш на човекот да му одиш во моделот? Е, како здрав, река, на улица како ќе излезам. О, Господе Боже, каква ли е ова денешна младина? Ја направ како што отцекуваш. Ама нити знаеме кој е, нити што е, ништо за него не знаеме. Аптекарски помошник. Аптекарски помошник, види, види, види. Ама и глава зелена, да ни барем еднаш имаш размислено што е еден аптекарски помошник во денешно време. Ама од дошто ќе живее. Е, тоа е наша грижа, а ваша да размислите што поскоро, да ни биде последоцна. Да, да, ама како да му кажа глава? Ако не сакаш, ќе се му кажа. Вистина, не е мој ти да се му кажувала. Од кој ќе се пронаоди и кој го знаеш како? Остани ми тоа мене. Јас полека, полека зубаво, онака по старски со мари. Сеќе го накажам, а ти види мирно се ќе се гледа на тоа. Знаеш, ќе го знаеш. Е, така што знаеш. Господиќа, господиќа! Сами сме, во целова куќа сами сме. Ајде те молам, господине Витја, уште еднаш прочитај ми го тој факсот, полека збор по збор. Ајде те. Рековте збор по збор. Да, збор по збор. Строго доведливо. Аха. Според драгата досега забележана, аха. Во ова општина се наоѓа сега известно сумнително лице. Запамти, господине Витја, сумнително лице. Што со себе носи револуционерни и антивладини документи и писма. Што носи, што носи, како носи? Прочитај ми го тоа уште еднаш. Што со себе носи револуционерни и антивладини документи и писма. Да, јас да го прочитам. Така пиши. Да, јас да го прочитам. Кој со себе носи револуционерни. Да, ме разбираш, да. Дочитај го, господине Витја, дочитај ме. Со намера да ги растури во државата. Личниот опис на ова сумнително лице и ме непозната властите. Единствено се знае дека е тоа млад човек. Млад човек. Направете се што е можно, ова лице во вашата општина се пронајде.
документите и писмата од него да се одземат и под засилена стража да се спроведе во Скопје. Да. Господине Вичар, да. Ова не е сина риба и свески пут. А дай го тој факт со твамо, господине Вичар. А што мислиш ти, господине Вичар, колку е тежок и што носи? Бон? Унапредување, господине Вичар. Унапредување! Аме за вас, господине Наджамија. За мене, господине Вичар, се разбира за мене. Впрочем ти и не се грешиш многу за напредување. Да, не верам дека ми треба напредување. Но, знаете, јас малце ми сакал да се средам, да се задумам, знаете. А, знам што сакаш да кажеш, господине Вичар, знам што сакаш да кажеш. Само ако е завршена ова работа, мене унапредувањето, а тебе не е стабилно, господине Вичар. Тоа вие така го велите, а девојката? Девојката, ме разбираш, има да молчи и да ги слуша родителите. Само ако ми помогнеш да го платиме во лице. А, бе, послушайте, ако ми ја доверите, мене ова работа, јас сигурно ќе го платам. Ќе го платиш? Како ќе го платиш, бе, господине Вичар? А, бе, како ќе го платиш, бе, господине Вичар? Како ќе го најдеш? Ајде, кажи ми, како ќе го најдеш? Ева, кај видите, кога и па брзостова, овај, на факсу, да, би го затворим, дуќе дија да спаси. Да го затворим.